Замолницата е да помогне во долгогодишниот проблем и неговото решавање. Секако тоа е во координација со Македонската православна црква. Барањето е Патриаршијата преку Светиот Синод да донесе одлука и конечно да помогне со признавањето на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Секако веруваме дека Патриаршијата тоа ќе го направи во консултација со другите помесни цркви, како што е редот, и апсолутно кога се обраќаат црквите према Патриаршијата, се обраќаат и со политички аспект и затоа дополнително на тоа писмо кое што Светиот Синод на Македонската православна црква Охридска архиепископија го направи, јас испратив писмо за барање за поддршка, да Светиот Синод го разгледа ова прашање и помогне во неговото решавање. Инаку, за да нема дилеми во јавноста, секој пат признавањето се случува согласно положбата, патриаршијата или слично, кога се признавале црквите, се признавале како Печка патриаршија или Охридска архиепископија или слично, никој ниту побарал, ниту некој може да го смени името на Македонската православна црква. Секако не е тема на дилема или на дебата името на Македонската православна црква, прашањето е помош околу конечно решавање на црковниот спор кој што постои буквално од самостојноста на Македонија, односно од возобновувањето на Охридската архиепископија во Република Македонија.